Се проширува едната од двете сообраќајници кои водат до општата болница во Гостивар. Влезот на улицата е мошне тесен, па лесно може да се случи итните случаи да заглават во уличните гужви и животот на болниот дополнително да биде изложен на опасност. Со ова проширување ќе се намали метежот, прегледноста на возилата станува максимална, а тие без пречки безбедно ќе се вклучуваат и исклучуваат од сообраќајницата. Сето ова ќе беше невозможно доколку сопственичката на ова дворно место Бокурие Муали не проценела дека со еден подарок подарува на сиот град. Улицата и тротоарот ќе бидат во нејзиниот двор. За доброто и на луѓето што поминуваат од тука, да не биде некој акцидент, нешто. И затоа. И многу сум задоволна што вако општината прави, уредува. Во моментот дворот на тетка Букурија е разрушен, откорнати дрвја, урната ограда, но нејзиното лице блика од радост за она што го прави. За возврат бара единствено општинските власти да ја санираат оградата која мора да се сруши за да се помести улицата.